Ми инспирираше колешката Зибери да се обрати пред граѓаните и сакам да кажам дека добро е да се знае дека голем дел на пратеници, 39, мислам дека бевме, разговаравме со една многу голема, значајна, професионална невојна организација која што е влијателна во животната средина, во подобрување на квалитет на живот, на воздух, на почви, на климатски промени. И бевме замолени дали може да и помогнеме на Република Македонија да има барем некои минимум стандарди со кои што ќе започне во поглед на животната средина, бидејќи тие како што ни кажаа дека сите политички партии се залагаме за подобра животна средина. И ние како пратеници на тоа се согласивме, тие има определени сугестии, тие беа прифатени, независно дали ќе бидат преточени амандмани од страна на нашата коалиција, на вашата коалиција, на некој индивидуалец. Техниката сосема не е важна, колешке, важна е суштината. А суштината вели дека владата на Република Македонија од овој прв сет ниту еден амандман не прифати на невладиниот сектор, а устата им е полна за наводна синергија помеѓу невладиниот сектор, собранието, владата, граѓаните и така натаму и така натаму. И затоа ви реков дека независно колку убави зборови ќе смислиме, на каков убав начин ќе ги откачиме овие многу корисни проекти за сите нас, суштината е дека граѓаните нема да имаат подобра животна средина, дека ја намалуваме животната средина. Суштината е дека 20 милиони денари имаме помалку за аерозагадување оваа година, неголи лани. 20 милиони денари се помалку. За 4% буџетот е намален за животна средина. 100 такси смисливме, толку пари кои одат во животна средина, толку пари кои одат во фонд за животна средина и на крај тие пари ги нема. Тие пари одат за привремени вработувања, тие пари одат за мебел, тие пари одат за нови возила и така натаму ги стапкаме уместо. Јас знам дека сите ние пратеници кои што разговаравме со овие невојни организации, знаеме дека ова што го прави владата не е исправно. И знаеме дека час поскоро, оно што го зборувам преку еден говор, тоа ние пратениците мора да го смениме. Имавме критики и од Европска унија, од тогашната опозиција за партијата се поистоветува со државата. Имавме забелешки дека собранието е само гласачка машинерија, дека собранието исклучиво се грижи што ќе му каже партискиот шеф, а не граѓаниот или невладиниот сектор. И тие забелешки во најголем дел беа вистинити, во најголем дел беа точни и од 2017 година практично имавме задача, имавме јасна порака од цела меѓународна заедница дека секој член на собранието мора да се грижи исклучиво за граѓаните, а потоа за партиските интереси. Овој пат вие, почитувани колеги од владачкото мнозинство, останавте достојни на тоа што го велат од владата, останавте послушни на премиерот и партискиот лидер, иако знаете дека сето ова што го зборуваме цел ден денеска сме во право, иако знаете дека ќе има големи критики во јавноста, останавте да бидете доследни на партиските политики за партиски вработувања и за мебел, наместо за подобар живот на граѓаните, наместо за почист воздух, наместо за почисти почви. Јас уште еднаш ќе апелирам, јас сум оптимист по природа и се надевам дека барем наредниот ребаланс на буџет кој што ќе дојде многу брзо, бидејќи мислам дека овој буџет ќе има така поголем дефицит од тоа што ни се представува, бидејќи ќе го влечеме уште од претходните месеци, сега кога предвидуваме големи приходи и мислам дека до тогаш ќе може повторно сите заедно да седнеме и да видиме што е во интерес на граѓаните, а не што е во интерес на политичките водства на партиите кои што ја сочинуваат владата. Уште еднаш го искажувам моето навистина големо жалење. Ова не сакам да се свади како собирање на политички поени, ова не е неуспех само за водачкото мнозинство, ова го рачунам и за наш неуспех и за мој личен собствен неуспех, бидејќи не сме можеле да ве убедиме да ги слушате оние кои што ве бираат, а не оние само кои што ве предлагаат. Благодарам. Благодарам, колега. За реплика сави претеникот Диме Велковски. Благодарам, почитам
Председателе,